Националната установа Народен театар Битола не мирува. По најавата за двете нови претстави на крајот на минатата година, ансамблот започна со подготовка на уште две нови театарски премиери. Станува збор за претставата „Пијани“ од современиот руски автор Иван Винипаев, во режија на Маријан Ѓоргиевски, која воедно е и негов магистерски труд. Во оваа претстава ќе настапат Никола Пројчевски, Валентина Грамосли, Маја Андоновска Илиевски, Соња Ошавкова, Илина Чоревска, Александар Димитровски, Никола Стефанов, Живко Борисовски и Ангела Димитрова. Текстот е современ, текстот е напишан 2012 година. За прв пат е изведен во Германија, во Русија е апсолутен хит. И баш зборува за на глобално ниво доколку луѓето се изгубени, доколку се изгуби од смисла. И се враќа баш на тоа човечкото и на тие такви прашања, зошто живееме, што правам јас со животот. Баш руски прашања, на некој начин славјански прашања, јас ќе речам, кои ние имаме допирна точка. Втората претстава која започна да се подготвува во Битолскиот народен театар е претставата „Дупло дно“, по текст на Горан Стефановски, а во режија на Ангелчо Илиевски, кој во Битолскиот театар подготвува претстава после една година. Во претставата играат Петар Мирчевски, Габриела Петрушевска, Филип Мирчевски, Катерина Аневска и Мартин Мирчевски. Мислам дека текстот апсолутно говори многу за едно денешно време, како што би рекол Хамлет, некој времето им е излезено од зглобот. Така да мислам дека или од друга страна, како што би рекол нашиот Јаков во „Дупло дно“, некој како да се остане уметник во овие времиња. Текстот збори за слобода, збори за рушење на ѕидовите во, не рушење на ѕидовите физички, туку рушење на ѕидовите во нашата глава. Колку ние сме спремни да размислуваме отворено, колку сме спремни да размислуваме широко, колку сме спремни да се ослободиме од некои наметнати ѕидови што евентуално си ги ствараме самите ние. Битолскиот народен театар, освен овие две, паралелно подготвува и други две театарски претстави, и тоа „За смислата на животот“ во режија на Благој Мицевски и „Грилпарцер во секс шоп“ во режија на Јован Ристовски. Четирите премиери ќе бидат изведени најдоцна до 27 март.